Власта има поважни работи од правата на ЛГБТ лицата. Фокусот кон надворешната политика го сврти вниманието од реалните потреби на граѓаните. Наместо во чекор со Европа, земјава со години трча наназад, велат од ЛГБТИ Центарот за поддршка. Бараат итно менување на правната рамка и усогласување со европската законска регулатива. Не можам да кажам дека имаме некакво вистинско поместување во однос на, ние дури и основниот закон за спречување и заштита од дискриминација сѐ уште го немаме променето, така да не мислам дека во овој период се случи нешто значајно. Морам тука да кажам дека секако дека има влијание општата политичка, безбедносна ситуација, договорите со Бугарија, Грција и сега референдумот, кои секако дека влијаат на фокусот на институциите. Говорот на омраза е проблем кој сѐ уште тешко се препознава. Во последните 5 години биле регистрирани близу 100 инциденти со говор на омраза базирана врз сексуална ориентација и родов идентитет. Казни нема, а ЛГБТ лицата не им веруваат на институциите за да пријават дека биле жртви на насилство, велат од Центарот. Ниту еден од нив не е санкциониран. Многу често говорот на омраза се засилува пред некој од настаните, пред некој од јавните настани за ЛГБТ луѓето и за жал два или три од нив резултирале со физичко насилство, односно со дело на омраза. Ние иако сме интервенирале, иако сме информирале во полиција дека има засилено присуство на говор на омраза, тоа не се сфатило сериозно за да се обезбеди соодветната заштита. Со цел да се тргне кон промовирање на еднаквоста, потребна е поголема сензитивност на сите нивоа, велат од Центарот, посочувајќи дека проблеми има и кај центрите за социјална работа, полицијата, здравството, судството.